Од денес, 28 април, Општина Велес започнува со реализирањето на редовната пролетна дератизација во градот, како општа мерка за заштита на населението од заразни болести. Од Општина Велес информираат дека во зависност од временските услови, активноста за дератизација ќе се спроведува во наредните 10 денови, при што ќе биде опфатена површина од 150.000 метри квадратни, односно ќе бидат опфатени сите јавни површини во градот, како и двата брегови на реката Вардар, на потегот од Башино Село до компанијата Агрија. Општина Велес ја известува јавноста дека материјалот кој се користи за дератизација е селективен, потекнува од сертифициран производител и ја третира популацијата на глодарите. Истиот е со одобрение од Министерството за здравство на Република Северна Македонија за употреба во јавната хигиена и не претставува опасност за луѓето, домашните миленици и генерално за останатиот животински свет. Процесот на дератизација се спроведува два пати во текот на годината, односно во пролетните и есенските денови. По завршената тендерска постапка, надлежностите за дератизација ги доби Јавната здравствена установа Центар за јавно здравје Велес. Овие мерки се предвидени во програмата на активностите на Општина Велес во областа на здравствената заштита за 2020 година.